إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Во минатиот дерс почнавме да учиме за Газватул Худејбија, битката на Худејбија или договорот на Худејбија или Умра на Худејбија, како што нарекуваа некои алими, а тоа беше во шестата година, кога посланикот салаллаху алејхи ва селлам крена од Медина со неговите асхаби, што беа над 1400, во месец Зул Каъда за Мека. Крена за Мека за да извршат умра. Значи, целот не беше да прават некоја битка или борба со мушриците, туку тоа што намеруваше посланикот салаллаху алејхи ва селлам со неговите асхаби да извршат умра во Мека и да се вратат назад во Медина. Но кога дојде посланикот салаллаху алејхи ва селлам во Ел Худејбија, што беше околу 22 километри пред Мека, му дојде вести дека мушриците, неверниците мекански, а на нивното чело Курејш, не сакаат да го примат посланикот салаллаху алејхи ва селлам во таја година да влезит во Мека и да извршит таја умра. После тоа, кога видоа мушриците решителноста на нашиот посланик салаллаху алејхи ва селлам и на неговите асхаби ридвануллахи алејхим, почнаа да прачаат како вид на делегации. Почнаа да прачаат како вид на делегации за тие така што да се обидуваат да посланикот салаллаху алејхи ва селлам да се вратит, значи, во Медина, во таја година да не ја извршува, значи, умрата, туку да дојдит идната година. Така, но кога мушриците ги прачаат тие делегации како Урва ибн Месуд ат-Такафи и други врвни курejšiti, увек кога се врачаат тие назад кај Курejш, за да ги известат она што зборувале со посланикот салаллаху алејхи ва селлам, секогаш тие со големо восхитување спрема посланикот салаллаху алејхи ва селлам и спрема неговите асхаби ги известуваа неверниците во Мека. Значи, им кажуваа вредноста на посланикот салаллаху алејхи ва селлам во срцата на неговите асхаби и каков респект имаат и почит имаат спрема посланикот салаллаху алејхи ва селлам и како го чуваат посланикот салаллаху алејхи ва селлам. Сето ова им стави страв, им стави страв на Курejш од страна на муслиманите, од страна на посланикот салаллаху алејхи ва селлам, и знаеа Курejш дека не можеа да му се спротистават на посланикот салаллаху алейхи ва селам борбено, така што последна можност им остана да бараат мирен договор. Значи да се прави договор од страна на Курейш со посланикот салаллаху алейхи ва селам. И на крај го испратија еден од главарите на Курейш, а тој беше Сухејл ибн Амр. Сухејл ибн Амр, кога го испратија тие овај човек како последна делегација кај посланикот салаллаху алейхи ва селам, со ова испратија знак до посланикот салаллаху алейхи ва селам да тие сакаат да склучат договор со посланикот салаллаху алейхи ва селам и не сакаат да ратуваат. Така, кога седеше посланикот салаллаху алейхи ва селам во Худејбија, дојде овај човек, Сухејл ибн Амр. Сухејл ибн Амр, што беше мушрик во ова време, но во отворањето на Мека, значи сега зборуваме Сулх ел-Худејбија, договорот, мирни договор, во Худејбија беше во шестата година. А отворањето во Мека, што ќе го учиме подоцна, што е во осмата година, во идните дерсови, значи, што ќе учиме, Сухејл ибн Амр се конвертира во исламот, значи го прими исламот кога посланикот салаллаху алейхи ва селам отвори Мека. Но во ова време беше уште мушрик. Кога дојде овај човек во Худејбија и кога го виде посланикот салаллаху алейхи ва селам, тогаш рече посланикот салаллаху алейхи ва селам: „Кад сахула лекум мин амрикум.“ Зашто името него беше Сухејл. Сухејл е, значи, лесниот, лесен, значи. Така посланикот салаллаху алейхи ва селам рече: „Кад сахула лекум мин амрикум.“ Значи, вашата ситуација, значи, им рече на муслиманите, ви се олесна. Значи, вашата ситуација ви се олесна. Значи, од страна на името од тој човек што, значи, овде на арапски се употребуваат јетефаал. Јетефаал, значи, со името. Зашто Сухејл, јани сахула, јани ви се олесна вашата ситуација. Кога дојде Сухејл тука и му предложи на посланикот салаллаху алейхи ва селам да склучат договор, значи муслиманите и другата страна е Курейш, меканците, да склучат договор. Посланикот салаллаху алейхи ва селам го прифати тоа, го прифати, зашто содржуваат ова исто голема, значи, придобивка за пегамберот салаллаху алейхи ва селам и за муслиманите. Зашто со самото склучување на договор, со самото барање на договор, да се склучи договор од страна на Курейш, докажуваат веќе големата вредност на муслиманите и признавање од страна на Курейш за муслиманската држава. Значи, зашто тие више гледаат дека ова е више земја, држава. Ова више не се неколку луѓе. Така што ова е во голема придонес, што докажуваат вредноста и позицијата на муслиманите во ова време, во шестата година после хиџретот од нашиот посланик Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам. Кога дојде да се пишува договорот, значи да се пишуваат тие точките од договорот, за кој ќе се, значи, ќе се договорат муслиманите и од другата страна Курейш, неверниците, за тој договор. Пишувачот, така речено во наш денешен јазик, нотарот, тој што го нотираше овој договор, беше Али, Али радијаллаху ан. Посланикот саллаллаху алейхи ва саллам му нареди на Али радијаллаху ан, му рече: „Уктуб, Значи, уктуб, пишувај. Уктуб бисмиллахир рахманир рахим. Пишувај, значи, пиши, во име на Аллах, семилосниот, милиот. Милостивиот. فقال سهيل: أما الرحمن فوالله ما أدري ما هو. Тогаш Сухејл скочи, значи, делегаторот од страна на неверниците што беше, рече, што се работи Ар-Рахман, зашто ти, Мухаммед, рече Бисмиллахир Рахманир Рахим. Што се работи во врска со Рахман, ја не знам што е тоа. Не ни е нас познато. Значи, овде, овај неверник во ова време што беше кефир, го негират името на Аллах субхана ве таала Ар-Рахман и својството на Аллах субхана ве таала Рахма, милост. Значи, ги негират овде. Зашто тој вели: أما الرحمن فوالله ما أدري ما هو. Се колнам во Аллах, ја не знам што е тоа. Што значи тоа? Што содржува тоа? Лакин, но, напиши, му вели на Али ради Аллах, لكن اكتب باسمك اللهم. باسمك اللهم, во име на Аллах. Само толку. Ар-Рахман ар-Рахим, немој да го пишува, значи, остави го. Посланикот салаллаху алейхи ва саллам, посланикот салаллаху алейхи ва саллам му рече на Али ради Аллаху ан: остави го. Значи, напиши како ти вели тој. Значи, види сега разбирањето на верата спрема Мухаммед, салаллаху алейхи ва саллам. Што ќе речат овде ел-Хаваридж, الإخوان المفسدين، مفلسين، خونة المسلمين. Денеска кога ќе гледаат муслиманските држави како договори склучуваат со други држави невернички и ги нарекуваат дека се куфар, чафири, ги осудуваат муслиманските владари. И зошто прават договори, им даваат нафта и не знам и не знам што, велат дека се неверници поради тоа. Што ќе рече тие глави за посланикот салаллаху алейхи ва саллам? Посланикот салаллаху алейхи ва саллам, кој имат највеќе љубомора за оваа вера од нашиот посланик салаллаху алейхи ва саллам? Значи, не ми иди тука со некоја ефтина љубомора, со некои емоции безвредни. Види посланикот салаллаху алейхи ва саллам. Затоа учиме ние биографијата на посланикот салаллаху алейхи ва саллам. И овие битки, зашто во тие битки се случиле вакви огромни, важни настани, што се врвно важни за секојдневниот живот на муслиманите. Посланикот салаллаху алейхи ва саллам му наредуваат на Али ради Аллаху ан да напише така како што рекол тој, значи неверникот, Сухејл. Али ради Аллаху ан пишуваат, значи, باسمك اللهم. Толку. После тоа вели посланикот салаллаху алейхи ва саллам: Пиши, ја Али, пишувај, ја Али, овие се точките со кои се договарат Мухаммад Расулуллах. Значи, на овие точки се договарат Мухаммад Расулуллах. Сухејл, тој мушрик во тоа време, вели: не. Да би ние тебе те прифатиле, ние тебе, ако би ние тебе те прифатиле дека си Расулуллах, ние немаше да те спречиме да го извршиш умрето. Ние немаше да ги правиме овие борби против тебе. Значи, ние не те прифаќаме дека ти си Аллахов посланик. Туку пиши името твое и името од твојот татко. Значи, пиши Мухаммед ибн Абдуллах, Ресулуллах, Ресулуллах, извади го. Али радијаллаху ан веќе го имаше напишано. Посланикот салаллаху алейхи ва селлем му рече: „Избриши го, ја Али. Избриши го.“ Али радијаллаху ан не сакаше да го избриши, но посланикот салаллаху алейхи ва селлем повторно му нареди и се избриша Ресулуллах, се напиша Ибн Абдуллах. Овие се аргументи, ова е вера. Вака треба да ја сфатиш верата. Види како посланикот салаллаху алейхи ва селлем се откажуваат од работи што се јасна вистина, но за поголема придобивка. Придобивка што ја познават посланикот салаллаху алейхи ва селлем, а не некои глави од Хаваридж, не некои глави од ИСИС, не некои глави што покушувале низ Куманово сега во последниве денови да направат некои проблеми во муслимански држави, зашто Македонија е муслиманска држава. Алимите велат Македонија е муслиманска држава. Ги имаат сите знаци на една муслиманска држава. А тие глави од Хаваридж покушуваат да направат бомбашки напади во редовите на муслиманите. Тоа е борба во патот на ѓаволот. И тие се сами ѓаволи. И сами се ѓаволи тие што сакаат такви работи да направат. Затоа што ќе речеа овие ѓаволи за посланикот салаллаху алейхи ва селлем, кога ќе видеа дека посланикот салаллаху алейхи ва селлем од овие работи се откажуваат. Тие ѓаволчина, шејтани, деџали, што ќе рекоа од ИСИС и од Ал-Каида и од Нусра, кај се Хаваридж да земат наука од овие настани? Посланикот салаллаху алейхи ва селлем му вели на Али радијаллаху ан: „Пиши Мухаммед ибн Абдуллах и избриши го Ресулуллах.“ Али радијаллаху ан му вели: „Во ред.“ Го направуваат. После тоа, посланикот салаллаху алейхи ва селлем му вели на овај човек Сухејл ибн Амр: „Барем оставете не да ја извршиме умра, значи отворете го патот, да влезиме во Мека, да влезиме кај Каба, да ја извршиме умра и ќе се вратиме во Медина. И договоров се важит.“ Овај човек Сухејл, што беше од главарите на Курejš, од остроумните на Курejš, се го пратија затоа и него на крај. Рече: „Не, ние не сакаме да слушнат Арапите да ти си правел над нас притисок и поради тој притисок ние сме подлегнале и сме ти го пуштиле патот, сме ти го отвориле патот да влезеш во Каба и да правиш умра. Нема да го дозволиме тоа да се понижиме, туку ти ќе се вратиш оваа година во Медина и идната година ќе можеш да дојдеш и да извршиш умрата и да седиш три дена во Мека. После три дена да излезеш.“ Посланикот салаллаху алейхи ва селлем, што беше облечен во ихрам, во ихрам беше облечен, го прифати и овај услов. Го прифати овај услов од страна на овај мушрик. Човек може да мислит, онај што е со краток памет, онај што имат идеи на хаваридж, онај што имат емоции на хаваридж, мисли дека ова е се во негативно за муслиманите. Не, не. Мухаммед Мустафа салаллаху алейхи ва селлем, الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Аллах вели таала за Мухаммеда салаллаху алейхи ва селлем: لا ينطق عن الهوى. Тој не зборува од неговите емоции и страсти. إن هو إلا وحي يوحى. Тоа е што го зборуваат повеќе објава која му се објавуваат нему од Аллах субханаху ва таала. Посланикот салаллаху алейхи ва селем го прифаќат овај услов, за да се вратат во оваа година, да не извршуваат умра, а се 20 километри пред Мека. Значи, 420 километри имаат поминато од Медина, значи, до Мека се околу 440, 450 километри. Значи, 420 и 30 километри имаат патувано, а тие во тоа време денови да се патува 12 дена до 13, значи, патувано има 11 дена скоро отприлика, и сега им велит овај кефир: не, да се вратите назад. Идната година ќе дојдите. И не, секој може да мисли, ова е све во негативност, како? Овде ќе речеа хаваридж да беа тука, како може Мухаммед да прифаќат ова? Но посланикот салаллаху алейхи ва селем не збори од неговите страсти. Тој прави она што му се објавува од Аллах субханаху ва таала. Ова е све во позитивност за муслиманите. Зашто овај договор е отвори Мека после две години. После тоа, кога им рече Сухејл дека, значи, оваа година ќе се вратите, идната година ќе дојдите и ќе седите само три дена, значи, три дена, не три месеци или три недели, три дена. И ако гледаме, Мека е родно крајно место на пегамберот салаллаху алейхи ва селем, роден крај на Абу Бекр, на сите мухаџирун, значи, од каде, од Мека беа, тие се меканци. Значи, жители од Мека, домашни луѓе. После тоа, вели Сухејл, другиот услов што му го прави на пегамберот салаллаху алейхи ва селем, му велит: ако некој, слушајте добро што му велит овај кефир на пегамберот салаллаху алейхи ва селем, ако некој избегнит од Мека и дојдуат кај тебе, значи исчезнуваат, бегат од Мека и дојдуат кај тебе, муслиман е, треби да го вратиш назад во Мека пак. Значи, муслиман, тие таму него го малтретираат, го гњават, го убиваат дури, ако тој успеат да избегат од Мека, треби пак него да го вратиш назад кај нас. А ако некој од кај тебе избегнуват за Мека, ние не треби да го вратиме назад. Пегамберот салаллаху алейхи ва селем му вели на Али да пиши го и ова. Што ќе речат ѓаволите на хаваридж? Што ќе рече ѓаволот Сејд Кутб, ѓаволот Абу Бекр ел-Багдади, ѓаволот Осама бин Ладен, ѓаволот Заркауи, ѓаволот и други ѓаволи и ѓаволи? Што ќе речат? Овде, значи, спрема ѓаволското разбирање на верата, ќе прават текфир на посланикот салаллаху алейхи ва селем. Ќе го текфируваат посланикот салаллаху алейхи ва селем. Пегамберот салаллаху алейхи ва селем прифаќат. Му велит, значи, ако некој дојдит муслиман, бегат од Мека, да се спасит себе си, треби да го вратиш назад. А некој ако избегат од Медина во Мека, ти немат потреба, ние немат потреба да го вратиме. Пегамберот салаллаху алейхи ва селем вели: пиши го, ја Али. Во тој момент, сахаба, ридвануллахи алейхим, се зачудија од овај услов. Рекоа: Субханаллах, кејфе јурадду илал мушрикин, ва кад џаа муслиман. Како да бидит вратен тој кај мушриците, кога тој дојден како муслиман? Во тој момент дојде еден од сахаба, беше избегал од Мека, Абу Џендал. Абу Џендал, ради Аллаху ан, беше син на Сухејл, на овај човек што го правеше договорот со посланикот салаллаху алейхи ва селем. Сухејл ибн Амр. Абу Џендал беше негов син. Кога го виде Сухејл, неговиот син, што беше муслиман и беше избегал од Мека, рече Сухејл на пегамберот салаллаху алейхи ва селем: „Ова е првиот што ќе го вратиш ти назад сега.“ Значи, ова е првиот. Сега ќе видиме дали ти договорот ќе го, значи, ќе го имплементираш. Пејгамберот салаллаху алейхи ве селем, кога го виде Абу Џендела, радијаллаху ан, толку натажен, толку малтретиран во Мека, сакаше да направит исклучок, му велеше на Сухејла: „Ние уште не го немаме договоров потпишано, значи потписот уште не е направен. Направи еден исклучок барем за овај човек.“ Сухејл ибн Амр рече: „Не. Ако не го вратиш овега, јас нема да правам договор со тебе.“ Тогаш посланикот салаллаху алейхи ве селем му нареди на Абу Џендел радијаллаху ан да се врати назад во Мека. Абу Џендел им викаше на муслиманите, на пејгамберот: „Како може да ме вратите мене, а јас толку ме гњават во Мека?“ Пејгамберот салаллаху алейхи ве селем му рече на Абу Џендел: „Исбир, ја Аба Џендел. Биди сабурлија, ја Аба Џендел. Аллах субханаху ве таала на вистина има да ти дајт, значи, излез од твојата ситуација.“ Исто сахаба кога праша како некој кога ќе заминит од муслиманите, некој избегнуват во Мека, не го враќаат тие назад, а некој ако дојде муслиман да го вратат тие во Мека пак, пејгамберот салаллаху алейхи ве селем им рече исто: „Оној што бегат од нас, во него нема добро.“ Значи, некој ја напуштат Медина и ојт кај мушриците во Мека, во тој човек нема добро. Аллах не очистил нас од него. А оној што дошол од Мека за Медина, што бегат, значи бегат со неговата вера, страв да не бидит убиен поради неговата вера, Аллах субханаху ве таала има да му дадет излез на тој, значи, човек. И така, значи, Абу Џендел, радијаллаху ан, го врати пејгамберот салаллаху алейхи ве селем, го врати во Мека. За да бидит, значи, договорот, да бидит имплементиран. Не да речат, значи, мушриците, Мухаммед салаллаху алейхи ве селем не го исполнуват договорот, не ги исполнуват условите на договорот. Сето ова, посланикот салаллаху алейхи ве селем го прифати. На Омар, радијаллаху ан, му падна тешко, нарочито последниов услов и во врска со Абу Џендел, кога го вратија, му падна тешко на Омар ибн ал-Хаттаб, радијаллаху ан. И велит Омар, радијаллаху ан: „Појдов кај посланикот, салаллаху алейхи ве селем, и му реков: Ја Расулаллах, а не си ли ти вистински пекамбер Аллахов?“ Рече посланикот, салаллаху алейхи ве селем: „Да.“ Тогаш рече Омар, радијаллаху ан: „А не сме ние на вистината, а нашите непријатели во заблуда?“ Пекамберот, салаллаху алейхи ве селем, рече: „Да.“ Тогаш Омар, радијаллаху ан, рече: „Зошто тогаш да се понижуваме? Зошто тогаш да се понижуваме?“ Посланикот, салаллаху алейхи ве селем, му одговори, му рече: „Јас сум Аллахов посланик и јас не ги прекршувам Аллаховите наредби.“ Значи, ова беше со објава за вака по пекамберот, салаллаху алейхи ве селем, да постапи со овај договор. Се овај договор е отвори Мека. Тогаш Омар, радијаллаху ан, му рече на пекамберот, салаллаху алейхи ве селем: „А не не извести, ја Расулаллах, дека ние ќе правиме умра?“ Тогаш посланикот, зошто, значи, Худејбија, како рековме на почеток во минатиот дерс, беше сон што го виде посланикот, салаллаху алейхи ве селем. Тогаш рече посланикот, салаллаху алейхи ве селем, му рече на Омар: „Да, ве известив, но не ви реков дека во која година ќе биди, значи дали ќе биди оваа година или идната година или другата идната година, не ве известив, значи, кога ќе се реализира тој сон.“ Така тогаш Омар, радијаллаху ан, отиде кај Абу Бекр ас-Сиддик, радијаллаху ан, и му ги кажа истите зборови, истите прашања како на посланикот, салаллаху алейхи ве селем, и на Абу Бекр ас-Сиддик, радијаллаху ан. Абу Бекр, радијаллаху ан, му одговори на Омара, радијаллаху ан, истите, идентични одговори, како што му одговори посланикот, салаллаху алейхи ве селем. И ова, без да знаат Абу Бакр, радијаллаху ан, што се случило меѓу посланикот, салаллаху алейхи ве селем, и Омар ел-Фарук, радијаллаху ан. И ова докажува вредноста на Абу Бакр ас-Сиддик, радијаллаху ан. Вредноста на Абу Бакр ас-Сиддик, радијаллаху ан. Позицијата на Абу Бакр ас-Сиддик, радијаллаху ан. Разбирањето на Абу Бакр ас-Сиддик, радијаллаху ан. На крај му стана јасно на Омар, радијаллаху ан, дека посланикот, салаллаху алейхи ве селем, дека посланикот, салаллаху алейхи ве селем, не делува тука од самиот себе си, туку тоа е објава од Аллах субханаху ва таала. И Омар, радијаллаху ан, вели: за така како што постапив спрема посланикот, салаллаху алейхи ве селем, се каев кај Аллах субханаху ва таала и правев многу и многу добри, многу и многу добри дела, се надевав од Аллах субханаху ва таала да ми опростит за мојата постапка спрема посланикот, салаллаху алейхи ве селем. Сулх ел-Худејбија, значи договорот во Худејбија, беше, како што спомнавме, пред отворање, беше како вовед за отворањето на Мека. Исто така, што ќе учиме во идниот дерс, битката на Хајбар, што посланикот, салаллаху алейхи ве селем, го отвори Хајбар, исто беше како плодови од овај договор. Исто така, значи, кога го склучи посланикот, салаллаху алейхи ве селем, договорот на Худејбија, беше тоа причина за исламот да се расшири многу. Зошто тогаш муслиманите беа во сигурност од страна на курejшитите. И тогаш влагаа луѓето во големи бројови во исламот. Зошто, како гледаме ние сега тука во Худејбија, беше бројката на муслиманите, што беа тука со посланикот, салаллаху алейхи ве селем, 1500. А кога после две години, кога дојде посланикот, салаллаху алейхи ве селем, да ја отвори Мека, зошто мушриците го прекршија договорот, значи, направија превара, тогаш бројката на муслиманите беше 10.000. Значи, види, 1500 во Худејбија, а во отворањето на Мека 10.000 беа. Значи, ова све се од плодовите од овај договор, што можеби во први поглед може да некој мисли со лесен памет дека ова е се и се во негативност за муслиманите. Не, ова сето беше во позитивност за муслиманите. Исто важна работа многу. Овде, кога го склучи посланикот, салаллаху алейхи ве селем, договорот со неверниците, не беа овде муслиманите послаби од неверниците. Дури неверниците, значи курешитите, беа изнемоштени, беа исцрпени од нивните борби, беа ослабени, што затоа и некој сахаба, како Омар радијаллаху ан, му рече на посланикот салаллаху алейхи ве селем: „Зошто да се понижуваме?“ Значи, да не го правиме овај договор, туку да правиме борба против нив. Значи, не значи да биде договорот направен само кога се муслиманите во слабост. Не. Ова е доказ. Сулх ел-Худејбија. Сулх ел-Худејбија. Кога посланикот салаллаху алејхи ва селлам, кога посланикот салаллаху алејхи ва селлам го заврши договорот со овај човек Сухејл ибн Амр, кога се заврши договорот и се договорија од точките на договорот да се вратат назад во Медина и идната година да дојдат да прават умра. Тогаш посланикот салаллаху алејхи ва селлам им нареди на неговите асхаби, им нареди, им рече: „Станите, станите и заколете ги вашите, значи, курбани што ги имате со вас и острижете ги вашите коси.“ Кога им нареди посланикот салаллаху алејхи ва селлам, никој од сахаба не се осмелуваше да станет. Така посланикот салаллаху алејхи ва селлам три пати им нареди и три пати никој не се осмелуваше од сахаба да станет, да изврши таа наредба. Тогаш посланикот салаллаху алејхи ва селлам влезе во шаторот каде што беше неговата сопруга Уму Селама. Влезе во шаторот кај Уму Селама радијаллаху анха и е извести за она што се случило надвор. Значи, зашто Уму Селама радијаллаху анха беше внатра во шаторот. Е извести посланикот салаллаху алејхи ва селлам за она што се случило. Самото известување од страна на нашиот посланик салаллаху алејхи ва селлам на неговата сопруга Уму Селама докажуваат вредноста на оваа жена, на оваа наша мајка Уму Селама радијаллаху анха и вредноста општо на жената во исламот. Зашто ако беше немала вредност жената во исламот, Мухаммед салаллаху алејхи ва селлам е водич на синовите Адемови. Водич. Немат човек што стапил стапалка на оваа земја што е подобар од Мухаммед салаллаху алејхи ва селлам. Овја е водичот на синовите Адемови. Е известуваат неговата сопруга. Ако беше немала вредност, што има потреба да ја известуваат? Што има потреба да ја кажуваат нејзи? Но посланикот салаллаху алејхи ва селлам е известуваат. Тогаш оваа остроумна наша мајка Уму Селама радијаллаху анха му вели на посланикот салаллаху алејхи ва селлам: „Ја Расулаллах, ти дали го сакаш тоа да се случи, значи да се заколат курбаните и да се острижат сахаба? Тогаш, ако го сакаш ти ова да се случи, оди ти надвор, значи надвор од овај шатор, и не разговарај со никого. Значи, не зборувај со никого, туку самиот ти први почни да ги колиш, значи, курбаните. Сам почни и повикај го твојот бербер да те острижит.“ Значи, види, овај предлог идет од страна на една жена, Уму Селама радијаллаху анха. Посланикот салаллаху алејхи ва селлам го земат, го прифаќа нејзиниот предлог и ојд надвор и не зборува со никого, го земат, значи, неговиот курбан и го колит и го вика неговиот бербер да го стрижит. Кога видоа сахаба, ридвануллахи алејхим, делото на посланикот салаллаху алејхи ва селлам, почнаа сите да се брзаат да ги колат нивните курбани и да се стрижат едниот со другиот, значи, меѓу себе. Види како посланикот салаллаху алејхи ва селлам го зеде предлогот на една жена. Ако немаше вредност жената во исламот, а во ваква ситуација, во ваква, значи, исторична ситуација, Пекамберот салаллаху алейхи ва селлем го зеде нејзиниот предлог и го изврши, го стави во пракса. Ако немаше вредност жената, дали ќе ја сослушаше, дали ќе ја известеше на почеток што се случува надвор? Но тие што викаат права на жената, тие само се за тие жени да бидат машинерија за нив, за нивните идеи и идеологии, за телото од жената да бидит, значи, трговија да се правит, со телото на жената да се прави трговија, и тогаш кога се прави трговија со таја жена и со нејзиното тело, тогаш таја жена е еманципирана, жена што има право. Но нашата вера и нашиот посланик салаллаху алейхи ва селлем не научуваат во вакви еве случки како се вистински правата на жената и кои се вистински нејзините права и која е вредноста на жената во исламот. Не е само вредност кога е трговија се прави со нејзиното тело. После тоа, кога посланикот салаллаху алейхи ва селлем ги, значи, ги извади неговите коси, и исто сахаба редвануллахи алейхим, посланикот салаллаху алейхи ва селлем правеше дова. Правеше дова: „Аллахуме игфир лил мухалликин.“ О Аллах, опрости им на оние што си имаат, значи, обричено на нивните глави, значи, нуларица. Сахаба, ридвануллахи алейхим, кога посланикот салаллаху алейхи ва селлем правеше дова, да Аллах субханаху ва таала да им опрости на оние што имаат, значи, обричено нивните глави, увек прашува, а оние што скратуваат, зашто можеш во хадж или умра да ги скратиш косите или да ги обричиш. Но обричувањето имат поголема вредност, како што учиме се од овај хадис. Зашто посланикот салаллаху алейхи ва селлем правеше три пати дова за оние кои ги бричат нивните глави. И последниот пат, после третиот пат, значи четвртиот пат, рече посланикот салаллаху алейхи ва селлем: „О Аллах, и опрости им исто на оние што кратат.“ Но за жал, на оваа точка тука, некои кога идат од западните земји да прават умра или хадж, ги имаме заприметено, не сакаат да ги бричат нивните глави, значи, само ги кратат, а можеби тоа е прва нивна умра што ја извршуваат, од страв и можеби се страмат што ќе мислат неверниците и другите заблудни луѓе кога ќе се вратат тие во овие западни земји. И само ги кратит малце. Но тој му избегнува нему оваа голема награда, што посланикот салаллаху алейхи ва селлем за тие што се обричуваат три пати правеше дова, а за оние што ги кратат само еднош. После тоа, посланикот салаллаху алейхи ва селлем се врати во Медина со неговите асхаби. Накратко собрани, овие се неколку, значи, тие точките од договорот на Худејбија. Првата беше да муслиманите оваа година, значи во годината 6 после хиџра, да се вратат назад и да не влезат во Мека. Втората точка, да тие нивната умра идната година да ја извршат и само да стојат во Мека три дена. Третата точка од договорот, да влезат во Мека, значи кога ќе дојдат идната година, во седмата година после хиџра, да не влезат вооружани. Значи да влезат во Мека без оружје, не вооружани, значи да не бидат вооружани. Четвртата точка, за кога некој муслиман од Курejš избегнуват во Медина, да муслиманите да го вратат него назад во Мека. А некој ако избегат од Медина за Мека, тие не требат него да го вратат. Друга точка, петтата беше од точките на овај договор, ако некои други племиња, што не се, значи, од племето од Курejš, други арапски племиња, ако тие сакаат да влезат под овај договор, можат да сторат. А исто од страна други муслимани од други краеви на арапскиот полуостров, ако сакаат да влезат под овај договор што го има склучено пекамберот салаллаху алейхи ве селем со мушриците од Мека, може да го направат. Исто точките што беше на овој договор е да немат никаков вид на битки или борби меѓу муслиманите и Курejš. И последната точка од точките на овај договор е овај договор да трает 10 години. 10 години да трает овај договор, значи договорот на Сулх ел Худејбија. Но ние ќе учиме во идниот или понатаке другите дерсови како дојде до отворањето на Мека, зошто курешитите го прекршија, направија превара со овај договор и така, значи, тогаш посланикот салаллаху алейхи ве селем им влезе во Мека и ја ослободи Мека. Исто друга важна работа во врска со договорот и понатамошните настани што се случија, како што рековме, Абу Џендал ибн Сухејл, радијаллаху ан, кога го врати посланикот салаллаху алейхи ве селем за Мека, тогаш Абу Џендал, радијаллаху ан, им исчезна пак на мушриците. Им исчезна пак на мушриците и избега на едно место што се вика Сејф ел Бахар. Сејф ел Бахар, тука седеше Абу Џендал. Значи, не отиде после, не отиде пак кај муслиманите, зашто знаеше дека посланикот салаллаху алейхи ве селем ќе го врати назад. Но исто време, значи, им исчезна на мушриците. Исто така, еден други сахаби, Абу Басир. Абу Басир, радијаллаху ан, избега од Мека за Медина. Но кога дојде во Медина, кога стигна, после некое време дојде пратња да го барат Абу Басира, да го врати посланикот салаллаху алейхи ве селем назад во Мека. И кога дојдоа тие мушрици од Мека, му рекоа на посланикот салаллаху алейхи ве селем: „Договорот што го имаме меѓу нас, значи договорот е да го вратиш сега ти овај човек во Мека.“ И така посланикот салаллаху алейхи ве селем го врати Абу Басира радијаллаху ан назад за Мека, зашто тој беше дел од договорот. А посланикот салаллаху алейхи ве селем беше познат дека не беше што прекршува договорите. Кога се вратија тие двајца луѓе, што беше пратена од Меканците, за да го земат Абу Басира, радијаллаху ан, кога се враќаа тие назад, се запреа во Зул Хулејфа. Зул Хулејфа е микатот, микат, кај што, значи, се облакат ихрамот денеска. Значи, границата што не сме да се помини она што правит умра или хадж од Медина, освен на облака, значи, ихрамот и правит ниетот. Зул Хулејфа, значи, денеска Зул Хулејфа е, значи, дел од градот со Медина е залепен. Значи, човек што иде, турист, така речено, умреџија или хаџија, тој не заприметува никаква, значи, одделување меѓу Медина градот и Зул Хулејфа. Но во тоа време, во времето на посланикот салаллаху алейхи ва селем, што беше градот Медина денеска, што е само толку голем колку што е џамијата и дворот на џамијата, значи, тоа беше ван градот. Ван градот, значи, периферија од Медина. Кога дојдоа во Зул Хулејфа, застана тука тие двајца луѓе со Абу Басира и да јадат. Во тек на јадењето, Абу Басир, радијаллаху ан, му рече на едниот: „Твојов меч, мечов твој, сабјава твоја е многу убава.“ Значи, изгледа многу квалитетна. Неговиот другар му рече: „Да, на вистина, и јас го имам пробано овај меч и на вистина е извореден.“ Тогаш Абу Басир, радијаллаху ан, му рече на тој човек: „Дали ми дозволуваш да го видам твојот меч?“ Тој му рече: „Да, секако.“ Кога му го даде на Абу Басир, радијаллаху ан, Абу Басир го уби едниот. Абу Басир, радијаллаху ан, го уби едниот, а другиот избега пак за Медина. Кога стигна во Медина, го извести посланикот салаллаху алейхи ва селем што направил Абу Басир. Абу Басир дојде после него одма и му рече: „Ја Ресулаллах, ја Ресулаллах“, му рече, „ти твојата обврска ја направи, ти мене ме врати, ти мене, значи, ме даде на нив да ме вратат назад, но Аллах Таала ме спаси мене од нив.“ Но кога виде Абу Басир дека посланикот салаллаху алейхи ва селем пак ќе го врати со него назад, тогаш Абу Басир избега од Медина и дојде кај Сејф ел Бахр, кај што беше Абу Џендал, Абу Џендал радијаллаху ан. И тука се направи една група на муслимани. Тие што се конвертираа во Мека и знаете како заминат за Медина, посланикот салаллаху алейхи ва селем ќе ги врати назад, тие одеа кај Абу Џендела, радијаллаху ан, и кај Абу Басира, радијаллаху ан. И тоа се направи со тек на времето голем број на муслимани, и тие им правеа проблеми после на мушриците, кога тие прачаа нивните каравани за трговија за Шам, овие ги спречуваа, и на крај толку се заморија мушриците и беа во страв од овие муслимани, од Абу Џендела радијаллаху ан и од Абу Басира радијаллаху ан, што на крај му пишаа на посланикот салаллаху алейхи ва селем писмо, му рекоа: „О Мухаммед, салаллаху алейхи ва селем, земи ги овие кај тебе, оваа точка од договорот, ние од наша страна се откажуваме, само овие да не остават нас во рехатлок.“ Значи, да не остават нас во мир. И затоа, значи, кога посланикот салаллаху алейхи ва селем му рече на Абу Џендал, радијаллаху ан: „Исбир“, значи, стрпи се, Аллах субханаху ва таала има да ти направи излез од твојата ситуација, ова беше, значи, ама некои што не сваќаат советите на посланикот салаллаху алейхи ва селем, туку сакаат да одит на патот на хаваридж, тогаш тој ќе се спротиставит и нема да прифатит. Значи, овие се неколку настани исто што беше во врска со, значи, настани после договорот на Худејбија, што се случи, значи, со Абу Џендал радијаллаху ан и Абу Басир радијаллаху ан, и како, значи, исчезна, избега повторно од тие мушрици, и на крај мушриците самите од страв што има, од голем страв, се откажаа од оваа точка на договорот и тогаш можеа тие што беа муслимани со Абу Џенделе радијаллаху анху, со Абу Басира, да си одат и во Медина. Така што ова беше, значи, договорот на Ел-Худејбија, што го склучи посланикот салаллаху алейхи ва саллам, и ова јасно нас ни кажуваат дека е дозволено, дека е дозволено да се прави договор, меѓудржавни договори со држави неверници, невернички држави. Ова е, значи, јасен договор, јасен доказ што го направил посланикот салаллаху алейхи ва саллам и неговите асхаби. И затоа, значи, за да знаеш дали нешто е праведно или не е праведно, врати се назад во Куранот и во суннетот на посланикот салаллаху алейхи ва саллам, за да ја најдеш вистината, за да не шеташ и да не одиш по патеки темни и по заблуди, туку да бидеш во јасност, да бидеш во јасност. И можеби некои работи во први поглед ти изгледаат негативни за муслиманите. Зошто денеска велат тие, види Саудиска Арабија, цела нафта му ја дават на Америка. И не знам, и не знам што кажуваат. Затоа се тие чафири, затоа се така, затоа се вака. Све, значи, од незнаење, све поради следење на патот на Хаваридж, да би го следеле патот на Мухаммед ибн Абдулла Ел-Хашими Ел-Куреши, салаллаху алейхи ва саллам, ќе сфатеа добро дека тие работи се дозволени и дека за тие работи има докази во суннетот на посланикот, салаллаху алейхи ва саллам. И исто во шестата година, во шестата година после хиџретот на посланикот, салаллаху алейхи ва саллам, во месец Зулхиџа, значи, така речено, после враќањето од посланикот, салаллаху алейхи ва саллам, од Худејбија, почина мајката на Аиша радијаллаху анха, значи сопругата од Абу Бакр ас-Сиддик радијаллаху анха, а таа името нејзино е Умму Руман бинт Увејмир ел-Кенанија. Умму Руман бинт Увејмир ел-Кенанија радијаллаху анха почина во месец Зулхиџа во шестата година после хиџретот од нашиот посланик, салаллаху алейхи ва саллам, така што во идниот дерс ќе учиме ес-сенату сабиа, седмата година после хиџретот од посланикот, салаллаху алейхи ва саллам, а од важните настани во седмата година е Газвату Хајбар, значи битката на Хајбар, што посланикот, салаллаху алейхи ва саллам, го отвори Хајбар и стана, значи, од дел од муслиманската земја, но би изниллахи таала, ова ќе го учиме, деталите на Газвату Хајбар ќе ги учиме би изниллахи таала во идниот дерс. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.